Молитви кон Господа од Свети Макариј Велики. Боже, очисти ме мене грешниот, зашто никогаш не сум направил добро пред Тебе. Избави ме од лукавиот, да биде во мене Твојата волја, та неосудено да ја отварам мојата нечиста уста и да го восфалам Твоето свето име, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Од сон станав, Спасителу, и ти принесувам полноќна песна, поклонувајќи се пред Тебе извикувам: не давај ми да заспијам во гревовна смрт. Ти кој доброволно беше распнат на крстот, крени ме мене што лежам во мрзеливост, побрзај да ме спасиш во бдение и молитва, за да стојам пред Тебе и да ти се молам. А поноќниот сон дај да изгрее во мене безгрешен ден, Христе Боже, и спаси ме. Човеколюбив Владико, станав од сон и брзам да дојдам при Тебе, и по Твојата милост се трудам да ги извршувам Твоите дела. Ти се молам, помагај ми во секое време и во секоја работа, избави ме од секакво светско зло и од ѓаволски искушенија. Спаси ме и воведи ме во Твоето вечно царство, зашто Ти си мојот Создател, Промислител и Дарител на секакво добро. Во Тебе е сета моја надеж, Тебе те прославувам, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Господи, со Твојата голема добрина и милост, Ти ми помогна мене на Твојот слуга, да ја поминам оваа ноќ без опасност од секакво непријателско зло. Ти, Владико и Создателу, удостои ме со Твојата вистинска светлина, та со просветлено срце да ја извршувам Твојата света волја, сега, секогаш и во вечни векови. Амин.